Денеска се одржа шестата седница на Советот на општина Прилеп и воено последна за текот на оваа 2017 година, на која што беше усвоен буџетот за 2018 година, раздвоениот буџет кој што го предлага градоначалникот на општина Прилеп. Посебно задоволство ми представува тоа што се нарушена пракса која што беше претходно воспоставена од претходниот градоначалник, кој што не присуствуваше на овие седници за донесување на буџетот и не го бранеше буџетот едноставно на седниците на Советот. Оваа година, овој буџет, имавме можност да го слушнеме директно предложен од страна на градоначалникот на општина Прилеп, кој што детално ги образложи сите ставки во однос на она како буџетот би се реализирал во тековната 2018 година. Мора да потенцирам тоа дека во овој буџет се намалени оние ставки кои што се од некапитално значење, значи од неприходно значење за граѓаните на општина Прилеп, оние што се во делот на расходните ставки кои што се од несуштинско значење се драстично намалени, додека акцентот е ставен на капиталните проекти кои што ќе бидат заложени во 2018 година. Тоа значи дека овој буџет е проширен за повеќе од 7% за инвестиција во изградба на капитални објекти од суштинско значење за граѓаните на општина Прилеп. Тоа мора да потенцирам, значи изградба на ободниот канал на местноста Варошт, регулација на речното корито, до изградба на градскиот стадион, набавување на нови автобуси кои што ќе бидат на метан гориво со цел да ја заштитиме животната средина и голем број на средства кои што ќе бидат во интерес на граѓаните на општина Прилеп. Други точки кои што беа на денешната седница беше изборот на командир на полициската станица од општа надлежност. Знаете, полност на полност на Законот за внатрешни работи и за полиција, Министерството за внатрешни работи доставува предлог до Советот на општина Прилеп за избор на командир на полициската станица. Процедурата ние ја запазивме максимално и денеска на денешната седница беше избран Кире Спирковски за нов командир на полициската од општа надлежност во Прилеп. Ја користам приликата воено да му честитам изборот и се надам дека ќе имаме одлична соработка со Советот. Знаете вие дека командирот на полициска станица има обврска на секои 6 месеци да достави извештај за безбедносната состојба на подрачјето на територијата која што покрива, тоа е подрачјето на територија на општина Прилеп. На денешната седница бе разгледувани голем број на прашања кои што се од урбанистички карактер, кои што се, знаете, со Законот за легализација на бесправно изградени објекти, кои што му излегуваме во пресвет на граѓаните, кај што ги усвоивме сите нивни предлози кои што беа доставени до Советот на општина Прилеп. Жалам што опозицијата не излезе од нивното деструктивно функционирање сувени. Јас на претходната седница, кога тие најавија дека ќе ја напуштат седницата, ги повикав да се вратат. Тие се вратија назад на денешната седница, но поради нивни необјасними причини напуштија седницата. Уште еднаш апелирам, ги замолувам да се вратат во работењето на Советот на општина Прилеп, затоа што граѓаните ги избрале да бидат одговорни советници, ги избрале да ги заштитуваат нивните интереси, а не да се однесуваат деструктивно на седница кога се носи највисокиот акт во интерес на граѓаните на општина Прилеп, а тоа е буџетот за наредната 2018 година. Ја користам оваа прилика на сите граѓани на општина Прилеп да им честитам новата 2018 година, да им посакам многу здравје, среќа, успех, како на професионален, така и на семеен план. Да си посакаме сите многу здраве, среќа и успех и нека оваа нова 2018 година биде многу поуспешна од претходната, нека оваа 2018 година биде попресперитетна за сите граѓани на општина Прилеп, се со на цел да имаме на подобра социоекономска ситуација во градов, да се подобри социјалната состојба на граѓаните на општина Прилеп и да имаме она кое што цело време мечтаеме, да имаме европски Прилеп конечно. На денешната седница на Советот на општина Прилеп прва точка на дневниот ред беше предлогот и усвоањето на буџетот на општина Прилеп за 2018 година. Мислам дека оваа година донесовме развоен буџет во еден дел, а во другиот дел треба да ги вратиме долговите спрема добавувачите што досега биле направени во општина Прилеп. Да кажем само дека буџетот за наредната година, за 2018 година, е 1 милиарда 135 милиони и 906.000 денари, од кои што сакам да напомнам дека основниот буџет на општината е 427 милиони денари. Развоен буџетот затоа што предвидовме доста средства за изградба и реконструкција на улиците во Прилеп и во Прилепска општина
и тоа отприлика 68,5 милиони денари. Во развојната програма има 40 милиони и дополнителни 28,5 милиони денари за реконструкција и изградба на овие улици во општина Прилеп. Тоа е првиот дел. Вториот дел е ободниот канал во Варош, издвоени се 10 милиони денари. Потоа имаме 16 милиони денари за речното корито, реконструкција и изградба на речното корито на градската река. И уште нешто што сакам посебно да истакнам, издвоивме 12 милиони денари за набавка на превозни средства за јавниот превоз, имено автобуси кои ќе работат на возат на метан, тоа е земјен газ, кој што во иднина ќе се намали како потрошувачката за гориво, така и подобрување на животната средина и екологијата во градот. Значи имаме одвоено средства за економските зони, во постапка е во зоната кај Источен пазар, имаме таму 11 места за изградба на овие зони на стопанственици од нашиот град. 5 веќе се во постапка и треба да платат комуналии. Останатите 6 се во постапка за наредната година и во наредниот период, така да мислам дека развојно ќе бидат направени сите наши барања што ќе му одоволиме на нашите стопанственици од градот. И на мислење сме дека треба да се направи контрола од страна на општината према тие концесионери што се во нашиот град, во нашата општина, ги има околу 20-тина. Мислиме дека неправилно распределбата на средствата од експлоатацијата на минералите што ги користат, ги добиваме. Немаме точна евиденција направено, ама ќе направиме во иднина и ние бараме освен Министерството за економија контрола да има и општината во работата и експлоатацијата на овие минерални суровини од нашиот град. Не се намалени средствата за спортот, значи оваа година 17 година исплатени се 5 милиони денари за спортот и наредната година се 5 милиони денари издвоено за спортот, за спортските клубови и поединци во спортот. Да напоменам дека за спортот наредната година ќе потрошиме 28 милиони денари за изградба на стадионот, што оваа година се беа предвидени во 17-та, ама ќе бидат реализирани во 2018 година. А инаку средствата за спортските клубови и за спортистите се исто колку оваа година. Тоа не значи дека во наредниот период тие средства нема да бидат зголемени со ребалансот на буџетот. Културата? Културата оваа година, 2017 година, се 10,5 милиони денари, а за наредната година се предвидени 9 милиони денари. Намалувањето за 1,5 милиони денари, тоа е како резултат на мислењето наше дека организацијата и организирањето на пивофестот треба да биде на малку поинаков начин на организирање, што ќе го направиме ние во наредната година и тоа е причината што е намален буџетот за културата за наредната година. Кога станува збор за цифрите, намален, зголемен или исти е буџетот за 2018 година на општина Прилеп? Значи буџетот во 2018 година е намален за 5%, за разлика од 2017 година. Тоа е многу минимално и мислам дека реализацијата комплетно на приходниот дел на буџетот и расходниот дел на буџетот ќе биде рамномерно распределен, избалансиран и тоа е причината што ние го направивме овој буџет за околу 5% намалување за разлика од оваа година.